Почитувани сограѓани, драги браќа и сестри малишевци, ние сме одговорни за нашиот живот, за грижата на местото во кое живееме, за иднината која ќе ја креираме со поставување на соодветни луѓе на соодветни места, преку креирање на локални политики потпомогнати и од државната политика. Ништо не се менува за еден ден и за еден месец, но сѐ се менува со нашиот избор. Нашиот избор за човек кој ќе биде градоначалник на општината во која живееме. Нашиот избор за членови на советот во општината во која живееме. Тоа се наши луѓе, чесни, вредни, докажани во својата област на делување. Со вистинскиот избор им даваме можност на вистинските луѓе да допринесат во подобро утре, подобра иднина, во грижа да бидеме одговорни кон образованието на младите во нашата општина, кои се темелот на општествениот развој, во грижата да имаме обврска да создадеме и одржуваме силна пазарна економија преку приватната сопственост, преку хуманост и грижа за социјалната праведност, во грижата за животната средина, секому да му се помогне, да се изнајде решение за секој проблем. Нашите луѓе се луѓе кои го почитуваат секој човек како индивидуа, се борат за правата на граѓаните, не вршат репресии и дискриминации, не ги кршат човековите права и не ја злоупотребуваат власта во политички цели. ВМРО-ДПМНЕ е партија чија стратегија е изградена на принципите човечност и праведност. Развиена и силна општина е иднината на малишевскиот човек, иднината на нашите семејства, компании, групи и заедници. И во тој поглед за подобра иднина на малишевскиот човек се вкрстуваат сите наши надежи, перспективи, активности и можности. Посветеноста е и кон индивидуалноста и кон колективниот развој на сите луѓе, почитување на етничките заедници, заштита на повеќевековните традиции и обичаи. ВМРО-ДПМНЕ е партија која ја обнови надежта дека може да се живее добро и дома. Го зајакна образовниот систем кој е основа на економскиот напредок и повисок животен стандард. Го зголеми животниот стандард, се бори секојдневно со искоренување на корупцијата и криминалот. Ги цени индивидуалностите и професионалните квалитети и се залага за градење на силна локална самоуправа која ќе одговара на потребите на граѓаните. Наследивме држава која беше донесена до пробиено дно во економска, национална, здравствена, образовна и културна криза. Наследивме урнисана држава. Од нашите претходници научивме лекција како не треба да се работи. Позитивната енергија од народот, од сите вас, наши сограѓани, ни дава ветер во грб да продолжиме да се бориме за подобро утре, неуморно и секојдневно, додека нашите политички противници се занимаваат секојдневно со политичка црна кампања, ние секојдневно сме меѓу народот, слушајќи ги нивните локални проблеми, за да можеме веднаш по добивањето на локалната власт да се насочиме кон решавањето на истите. Ние работиме за сите граѓани, не само за привилегираните. Општината треба да се стави во фокус на реализација на капитални инвестиции и инфраструктурни проекти кои ќе бидат насочени кон подобрување на општите услови за живот на малишевските граѓани. Општината треба да биде сервис на граѓаните. Имаме резултати и дела направени во тешки услови, градејќи го урнисаното од темел нагоре. Имаме резултати кои им сметаат на нашите противници, па затоа наместо да се посветат на натпревар со идеи, тие се посветија на негативна кампања, благодарение на која секојдневно тонат во своите лаги. Вистинскиот избор за Берово е Петар Ружински, кандидат од ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник на општина Берово, и Влатко Шахпаски, носител на листата за советници за членови на Советот во општина Берово. Вистинскиот избор е бројот 9. За луѓе кои домаќински и чесно ќе работат за развојот на општината, вклучувајќи ги и селата кои досега беа селективно заборавени. Ве повикувам масовно да излезете на 19 и да дадеме масовна поддршка на кандидатите од ВМРО-ДПМНЕ. Сигурен избор кој ќе даде резултати заедно со поддршка на владата. Ова не се само обични локални избори. Ги симнавме од власт на државно ниво, сега треба да ги пензионираме од локалната власт и да ги поразиме како што ги поразивме претходната година. Овие избори не се политика. Овие избори се нашата локална приказна. Сами бираме каде сакаме да се движиме, затоа направете го вистинскиот избор. За твоето место, за твојот човек. Направете го вистинскиот избор и заокружете број 9. Ви благодарам.